Кратко можете да видите инсерти каде има примена на математиката, значи во технологиите, во медицината, во енергетиката, управувањето со отпад, истражувањето на природните ресурси, во земјоделството и така натаму. Е сега, што е индустријска математика? Ние имаме доста дилеми околу ова прашање, особено поради фактот што индустријската математика како научно-истражувачко подрачје го нема во класификацијата на Фраскати. И правиме напори во следната ревизија на оваа класификација да можеме да го вметнеме како посебно подрачје заради тоа што навистина има огромна потреба од тоа. Значи, користење на математиката за да се опишат и подобрат сите активности кои што имаат економска и социјална вредност, разликување и насочување на проблемски ориентирана истражувачка област, каде што би можеле колеги од различни профили да работат заедно, значи на одреден индустријски проблем, да добијат некоја база на податоци, да го развијат проблемот, да побараат експертиза, тој проблем да дојде до некои апроксимации, до некои равенки, да се направат аналитика, симулации и на крајот да има и научен аутпут излез преку објавување на трудови во релевантни списанија и применливост директна во индустријата. Кој бил предизвикот? Предизвикот да се добие или да се аплицира за ова акција. Значи, ова се цитати кои што се извадени од извештаи на релевантни истражувачки куки. И како резултат на тоа е одлучено да се аплицира за добивање на грант од КОСТ програмата, која што е поддржана од Европската рамковна програма Horizon 2020. И зошто е тоа направено баш во овој момент? Затоа што предходно КОСТ беше многу скептичен во одобрување на проекти кои што се однесуваат за развој и дисеминација на знаење од математичката област, заради потребата од зголемување на бројот на вработени во иднина кои што треба да поседуваат математички вештини, а тоа ќе направи директно влијание врз економијата од околу, проценката е од околу 208 милијарди фунти. Понатаму, што друго било причина баш да се вмрежиме, заради неравномерната распределеност на индустријската математика или практицирање на математиката во индустријата преку низ различните подрачја во Европа, да се подобри компетитивноста на ниво на Европската Унија и да се зголеми и зајакне потенцијалот на постојните активности. Кои земји го напишале повикот за да се добие оваа акција? Гледате дека најголем дел се европските земји. Меѓутоа, после добивањето на акцијата, бројот на земји кои што учествуваат во мрежата сега е повеќе од 30. Јас во следниот дел ќе ви ги представам колегите кои што учествуваат во менеджмент комити. Македонија, за жал, се уште не може да биде предлагач на КОСТ акции, меѓутоа може да биде активен учесник во НИФ, како што сме јас и колешката Билјана Јолевска-Туневска, представници од Македонија во управувачкиот комитет на оваа КОСТ акција.
Некои од предложените активности ја гледате првата активност, која што ја практицираме и денес, значи преку индустријски работилници, каде што треба да се запознаат вработените во индустријата, во истражувачките институти, академиите. Од овде треба да произлезат предлози, односно отворени проблеми кои што би се решавале во групите кои што ќе трајат нешто подолго, една недела, и во групите кои што ќе работат на математички модели, односно математички моделирања. Ова е начинот на кој што понатаму ќе се дисеминираат активностите. Целта е на крајот да се постигне одржливост на оваа акција и да се развијат некои нови математички алатки, модели, а зошто не и некои епохални математички резултати да се надеваме. Ова е структурата на акцијата. Она што е битно за нас, има 4 групи, работни групи. Ние сме во втората група, во групата на образование и тренинг, меѓутоа тоа не е причина да не ги дисеминираме активностите и резултатите од останатите групи. Ова се обврските кои што се работат во групите. Реков, значи, предлагач на оваа акција е Джоана, еве ја Джоана, релативно млада математичарка, меѓутоа многу успешна. И на крајот, значи, што било пресудно да се добие оваа акција, секако поделено по влијание, по импакти, научен импакт, обществен импакт и економски импакт. Добро. Сега кратко реков дека ќе ви ги покажам членовите на управувачкиот комитет. Значи, она што е битно за нас е дека навистина мрежата е релативно широка, доаѓаат скоро од сите земји на Европа. Значи, ова е колегата Андреас од Линц, од Австрија, кој што работи во консултантска фирма за математика. Професорката Патриција од Универзитетот во Лиеш, Белгија. Тие ни беа домакини на првиот менеджмент комити состанок. Понатаму Тихомир Иванов од Софискиот универзитет од Бугарија, Катерина Каури од Универзитетот во Кипар, колегата Пол од Техничкиот универзитет во Данска, колегата Пип, еден интересен професор од Естонија, значи моментално работи на оптимизирање на можноста како информациите за математички активности да се најдат на топ страниците при пребарувањето на Google. Значи, некако да видиме дали можеме и тука да се наметнеме како професија, како професионалци. Понатаму имаме, значи, колега од Гренубл, Франција. Ова е Билјана, професорката од Факултетот за електротехника и информацијски технологии од Универзитетот Гоце Делчев од Скопје. Ова сум јас, дел од овој управувачки комитет. Дитмар од Варштрас институтот од Берлин, од Кајзерслаутерн од Германија, колегите од Грција, од Солун, Евстатиос и Василис, и двајцата се колеги. Понатаму колегата Андрас од Универзитетот во Будимпешта, од Даблин,
од Универзитетот во Лимерк, исто така Универзитетот во Лимерк. Професорката Александра Михелети од Универзитетот во Милано. Што е интересно за оваа професорка, во моментот е значи председавач на ЕКМИ, Комитетот за образование. ЕКМИ е Европско здружение за математика во индустрија. Во рамките на ЕКМИ се организираат оние познати школи за математика во индустријата, од каде што и нашиот универзитет имал представници тука, се па може би во текот на предавањата и ќе споделат некои искуства и ќе кажат на кој начин ги добиле овие акции. Зошто го зборувам ова? Затоа што акцијата Минет сега ги поддржува и овие школи и на отворени повици може да конкурираат нашите мастер и PhD студенти да можат да ги добиваат овие престои на овие школи. Понатаму една професорка со српско потекло, меѓутоа работи во Националниот истражувачки центар во Италија, професорката Рада Новаковиќ. Имаме од Литванија професорот Раймондас од Вилнус, Виви од Холандија, од Полска ги имаме професорите Војтек и Агнеса. Понатаму од Португалија професорот Адерито. Ова е Маргарита Пина, која што е раководител на некоја многу позната фирма во Португалија, каде што секојдневно кооптираат студенти од математика и информатика во нивното развојно одделение за продукти и даваат огромна поддршка во едукацијата на младите кадри, веднаш ги вработуваат во нивните компании. Професорката Крејич Наташа од Универзитетот Нови Сад Србија, Тим Маерс од Шпанија и професорката Перегрина, која што е исто така многу активна во ЕКМИ организацијата, понатаму од Шведска и Ханифе, млада истражувачка од Шведска и Евеја Джоана. Значи, Джоана сега е представник на Универзитетот во БАТ и може би најстрогата професорка во нашиот тим доаѓа од Универзитетот од Оксфорд, професорката Хилари, и е некако програмски координатор на оваа акција. Добро, и уште нешто сакам да ви покажам, тоа е официјалната веб страница на КОСТ акцијата Mathematics for Industry Network. Значи, ја гледате патеката за стигање до неа, mi-network.org. Значи, на неа можете да ги најдете сите информации кои што се поврзани со акцијата. Ја има и информацијата за нашиот денешен настан. Тоа е индустријскиот воркшоп што математичарите можат да направат за вас, кој што се одржува во Штип, Република Македонија. Значи, особено сме горди на ова, малку сме и амбасадори, и покрај тоа што во нашата држава се случуваат некои немили настани во овој период, тоа не пречи нашите колеги во мрежата да не нарекуваат под уставното име Република Македонија. Ве молам сите што сте заинтересирани, значи, разгледајте ги особено отворените повици, има можности и институции од Македонија и поединци да бидат вклучени во активностите на оваа мрежа, затоа што ова ќе трае некаде до крајот на 2019 година, значи има време, повиците се
постојано има можности за наставници да ги користат истражувачките престои од 5 дена до 3 месеци. Има можности нашите PhD студенти да користат некој од можностите да заминат на школите кои што се организираат во рамките на акцијата. И еве да се обидеме сите заедно, нели, да придонесеме за успешна реализација и одржливост на оваа акција. Може би бев малку подолга, меѓутоа имаше зашто да соопштам информации. Ви благодарам на внимание.